Не може да бидете мали кога имате големи пријатели, порача претседателката на свеченоста по повод 30 години од воспоставувањето на дипломатски односи со Соединетите Американски Држави, која вчера, доцна вечерта по американско време, се одржа овде во Њу Йорк. Посакувам и во следните 30 години да продолжиме со стратешкото партнерство, бидејќи живееме во време невреме. Со голема меѓусебна доверба со САД гледаме кон заедничката иднина што ја споделуваме, порача шефот на македонската дипломатија. The partnership between our country and the United States is built on values, it's built on trust, and it's built looking towards a common future that we share. We are looking forward to the next 30 years of a partnership built on values, on self-confidence, and built on a global alliance which will only grow stronger and stronger. Настанот се одржа во еден од најелитните њујоршки ресторани, сопственост на македонски иселеник. Пред присутните гости, најголем дел македонски иселеници, претседателката вети многу повеќе грижа за дијаспората и се извини за, како што рече, сите неправди кои им биле нанесени во изминатите години. Она што мислам дека час поскоро треба да го направам е да го конституирам Советот за дијаспора, за да може преку него континуирано да си ги регулираме односите. На агендата денеска шефот на дипломатијата има билатерална средба со својот колега од Португалија, пошто македонската делегација се сели во Детроит на голем настан кој го организира Обединетата македонска дијаспора. Од Њу Йорк за Сител, Филип Поповски и Александар Спасовски.